Се јавуваме од Македонската филхармонија, каде што за многу кратко време, во 20 часот, ќе се одржи гала новогодишниот концерт. Заедно со мене е директорката Тина Иванова. Добро вечер и навистина убав настан не очекува вечерва. Добро вечер, да, и ние сме многу возбудени, крајна година е, нова година, сите сме во духот на празниците, така што и ние, и филхармоничарите, цела институција, секогаш па и оваа година, едва и го чекаме овој настан, носи радост. За окружување на една сезона и стремеш кон нови почетоци. Иванова, што ќе погледнат гледачите вечерва, што ќе слушнат во Македонската филхармонија? Ова е наш традиционален гала новогодишен концерт. Оваа година решивме да го посветиме на виенската музика, меѓутоа не само тоа. Сакавме да се навратиме на оние класични валцери, меѓутоа во програмата не имаме само валцери од Штраус, оние негови познати, знаете. Имаме валцери од композитори кои што се помалку изведувани, особено не за новогодишни концерти, но решивме да ја направиме малку пошарена програмата за да допре до поширок профил на слушатели и на гледачи. Зад диригентскиот пулт е маестро Емил Табаков, миленик на македонската публика, а како солисти ќе настапат Иван Наумовски, баритон, и Милена Арсовска, сопран. И двајцата се македонски и оперски пејачи, меѓутоа делуваат веќе години наназад во Австрија. Концертот ќе биде навистина убав, ќе има посебен светлосен дизајн, баш онака во духот на новогодишните празници. Задоволни ли сте како 2022 година помина во Македонската филхармонија, односно задоволни ли сте со проектите кои што ги имавте изминатава година? Да, можно сме задоволни, иако е нескромно јас да кажам, меѓутоа тоа го кажува и самата публика, салите се преполни на секој наш концерт. Секој наш концерт е различен, носиме различна програма, различни солисти и диригенти. Јас искрено сум многу задоволна како растеме како институција, но и од она што го добиваме како фидбек од солистите и од диригентите, се позитивни критики. Нормално не може секогаш се да биде позитивно, да не бидам сватена погрешно, меѓутоа во процесот на реализација на сите концерти поминуваме низ разни препреки, а на крајот добиваме исходот е навистина прекрасна музика и изведба и реализација. За следната година какви се проектите? Што ни подготвувате? Ке имаме интересна година од јануари до следниот јануари, а веќе сме во подготовки за 2024 кога Македонската филхармонија ќе одбележи 80 години од постоењето, така што малце сме во такви припреми. А следната година ќе имаме интересни солисти, морам да признам, и нови диригентски имиња. Квалитетни и врвни се разбира. Веќе првиот концерт ќе имаме солистка на саксофон на 20 јануари, под неа е солистка од Турција на инструментот неи. И потоа ќе биде љубовниот традиционален концерт, каде што ќе изведеме љубовни песни од Балканот, и тој концерт пошироката публика со нетрпение го чека, а и ние самите. Ќе имаме многу интересни настани, потоа ќе имаме концерт на еден од најдобрите современи автори Роџер Ино, брат на познатиот Брајан Ино, со маестро Џијан Емин како диригент. Така што и оваа година програмата ќе биде шаренолика, разновидна, за сечи вкус, затоа што сакаме да привлечеме публика од секаков вид во филхармонија, не само опознавачите на класичната музика, туку сите оние кои што сакаат музика. Ви благодарам многу и успешна следна година да има. Благодарам и вас. Се одјавуваме од Македонската филхармонија и ги покануваме сите гледачи кои сакаат убава музика да слушнат вечерва во 20 часот во Македонската филхармонија. Студио